Искршени врати и прозорци, разрушени ѕидови, отпад и шут. Ваква е сликата во културниот дом во село Градовци. Некогаш овде се правеле најголемите и најубави свадби и игранки, а денеска е само разрушен објект кој не служи за ништо. Жителите на село Градовци пред многу години сами носеле материјал, работеле и граделе, а сега објектот е оставен на забот на времето, да се распаѓа. Пред објектот е направен летниковец, ама и тој веќе се распаѓа. Па од културниот дом останува само спомен на кој се сеќаваат жителите од селото, кои секојдневно минуваат одовде. Имало и мала просторија која служела за лекар кој доаѓал. Денеска го нема ниту тоа. Па младите, но и повозрасните за секоја своја потреба мора да одат во Кочани. Нашто село, старите наши, они го правија. Со волове, со тоа, цело село донеса камења, песоци, малтери, наприја го. И сега се искршија. Нема ни врата, ни прозорец, ништо. Овај објекти служеше едно време за свадба. Јас сум правил свадба како млад. У него и цело село правеше свадби. Игранки се правеше понапред. Се се правеше. И сега го оставија. Пуст остана. Се е искршено. Децата млади улегнат, искршат се, џамове, врати, се. Дали ќе се реконструира културниот дом во село Градовци и какви се плановите, прашавме и во општина Кочани. Оттаму посочија дека во наредниот период ќе се преземат мерки и активности за истиот овој објект да го врати стариот сјај и повторно да се користи како пред многу години.